Канделабрите на пешачката патека во Штип никако да дадат светло. Дење стипион ги става, ноќе безобразни ги кршат. Ова место подолго време е цел на деструктивно однесување на некоја група граѓани во нашиот град. Само во последниот месец веќе трет пат како интервенираме со замена на сијалици и канделабри и само после неколку дена наоѓаме испокршени сијалици. Континуираното дивеење и уништувањето на светилките на пешачката патека е проблем кој за граѓаните значи нервоза, а за стипион непотребна работа и многу пари. Поради ова, по кој знае кој пат се апелира за совесност кај оние кои неа, кога во прашање е јавното добро, досега не ја покажале. Апелираме да се престане со оваквото деструктивно однесување, со цел нашите активности да ги насочиме во останатите делови од градот. Воедно напоменуваме дека секоја настаната штета е на грбот на граѓаните на град Штип. Пешачката патека е единственото место за прошетка и релаксација на штипјани за време на летните горештини, но и место на рекреација. Таа особено е посетена во ноќните часови, но многумина веќе ја избегнуваат токму поради искршените светилки и мракот. За да се стави крај на дивеењето на поединци, од стипион најавуваат поголем надзор, поставување на камери, но и поголемо полициско присуство во овој дел.